Готово е. Народот се прекрши, народот реши, народот е на нозе, народот веќе ја донесе одлуката. Се знае од сега што ќе се случи на 5 јуни. После 5 јуни на Македонија и нудиме чесни луѓе, чесна програма и чесна влада. Влада која ќе ги решава проблемите, а не влада која ќе работи на сопствените интереси. Јас на овие избори не се борам за никаква државна функција. Ама ви се колнам дека желбата, волјата, мотивот за победа ми се поголеми од било кога досега. Оваа бројка овде на присутни е најдобар доказ дека преродбата пропадна. Ќе се избориме за нашата Македонија, за нашиот живот, за нашата иднина. Субвенции поголеми од досегашните. Нов закон за вино. ДДВ-то од 18 на 5 проценти. Парите кај народот и кај стопанството, а помалку во владата. После 5 јуни превземаме обврска сиромашните, постарите од 65 години и децата до 14 години нема веќе да плаќаат здравствена партиципација. Состојбите во земјата не ни чинат. Тоа ни е јасно на сите. И што е најстрашно, од лошо одат кон полошо. Уште некој чекор во овој погрешен правец, ќе паднеме во провалија од која враќање назад нема. Состојбите се тешки, проблемите се огромни. Ама сите заедно можеме да направиме работите да бидат поинакви, да бидат подобри. Еве ја шансата, еве ја приликата, еве го 5 јуни изборите. Гласај за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Гласај за твојата иднина. Оваа држава ќе му помогне на секој оној кој отвара ново работно место. Во првите 100 дена ќе донесеме закон со кој ниту една плата во Македонија нема да биде пониска од 9000 денари. Готово е! Народот се реши! Цела Македонија го чека 5 јуни. Ќе биде победа! Ќе биде голема победа!